Наместо со класична приредба, третоделенците од основното училиште Братство Миѓени со песна и спот ќе испратат учебната година. Цел месец работеа на снимањето на песната, а денес беа дел и од реализирањето на видеозапис. Идејата е на нивната наставничка Даниела Апостоловска, која секоја година наместо класичните активности за крај на школската година подготвува креативни случувања, преку кои низините ученици го покажуваат својот талент пред родителите. Оваа година се одлучивме за една песна, која што е одбележена на нашето оделение, песна за малите пчелки, која што е напишана специјално за нив. Во песничката се провејуваат оние зборчиња, кои што постојано ги употребуваме на часовите и се поистоветуваат со пчелката, која што е вредна, нели трудолюбива, упорна, истрајна, посебна. Тоа ќе го забележите и во рефренот, односно во текстот на песната. Снимена е благодарение на Милан Миланов и сите овие дечки кои што тука ги гледате. Со големо учество нели на родителите во нашите креации, во осмислување на целокупната нели идеја за спот. Првично бевме договорени да се сними само една песна, меѓутоа кога видовме колку е убава песната, вклучивме нели и актуелни пејачи од тетовскиот крај, од нашиот регион, кој што нели ќе ги видите, еве ги тука позади нас. И тие се озваа со одушевување на овој наш повик. Сакам да напоменам дека сето ова, значи снимањето на песната, снимањето на спотот, сите луѓе тука се доброволно дојдени, значи без никакви дополнителни финансиски средства. Исто така и родителите максимално се вклучени. Нашата облека ја соши наши двајца родители. За машките нели еден родител, за девојчињата друг родител, фризурите на девојчињата исто така родител. Така да ова нешто е направено без големи финансиски средства, можам да кажам воопшто никакви финансиски средства, благодарение на добрата организација од страна на родителите, доброто менаџирање за сето ова од страна на мене и помагателите, односно пријателите кои што за да ги направат среќни детските срца дадоа се од себе. Да се снима видеозапис за учениците беше вистинско случување. Обкружени со камери, фотографи, повторувајќи едни исти работи по неколку пати додека се снимаше, ги направи да се чувствуваат како вистински звезди. Денеска правиме проба за нашата приредба. И се случува, доаѓаат камермани да не сликуваат, да не снимуваат и оваа облека ни е специјална и фризурите исто ни се специјални. Ние денес снимаме спот за нашата приредба. И денеска многу ни беше забавно. И денеска не снимаја камери и не сликува и многу беше интересно. Најинтересно ми беше кога насмичката се качи на мотор неочекувано и сите мавтавме и кога дванеше дванчето и палека влегувавме во училиштето. Ние имаме облечено машни крилца и други работи. Спотот ќе биде промовиран во петок на 23 јуни. Целосниот материјал од снимањето на видеозаписот и неговата промоција ќе биде емитуван во детската емисија Тути Kids во недела во 11 часот и 15 минути.